И? Шо ќе има? Па, ќе има концерт во Хераклеја. Ќе одиме со Надето и со Данчето. Оти го викнав Пеце. Да? Ако? Па, го викнав Пеце сега, да не седам сам. Ќе има бокс, еден фудбал ќе има. И сега шо да седам сам, да те чекам? Ти таму на концерт. И? И што? Кој ќе пее? Не го знаеш. А ова шо е? Таратор си направив, со ракијата ќе дојде човекот да извадам нешто. Оти му го јадеш на детето киселото млеко? Има и за детето купив. Ами јас ако сакам. Има и за тебе купив. Ете, утре ако одам кај мајка ми. Таа е болна. Има и за мајка ти купив. А за татко ми? Шо ќе му однесам? Има, значи, во фрижидерот за сите купив кисело млеко. Абе, ти оти толку пари трошиш на кисело млеко? Закасна боксот. Еве го, 40-та секунда. Леле! Абе, нокаут во 45-та секунда! 大巨人チェ・ホンマン、188センチ、102.6キロ。 Абе, не е возможно, ова. Абе, не е возможно, цела вечер се спремам, таратур правам, чипси куфај, смоки куфај за 40 секунди? Гледаш мене како ми е? Дојдоа луѓето, ѕвонат. Оди. Отвори, ајде. Кажуваш приказна. Добро вечер, кај си, мој Данче? Здраво, биле. Дома е овој? Ете го тука. Кај си? Пеце, не. Добар си? Шо праи, Данче? Супер. Одиме ли двете? Ајде, одиме. Ајде, чао, чао. Одете, ајде, да не почни без вас. Не, не. Убав помин. Убаво да си поминете. Фала. Пуште боксот. Заврши боксот. Како, бе? Е така. 45-та секунда, нокаут. Ај, пушти фудбал. Ај, фудбал, фудбал. Заразно. Изгубија, бе. Аре, дебили. Бе, јас помалку играм фудбал од овие. Со мене. Абе, играш, играш, ама јас ја пишав дека ќе изгубат. Колку? 15. Навивач за навивач, ама... Ај, заедно сум. Еј, бе, тебе не требаше дрвата да ти дојдат? Да, бе. Е, кога? Утре. Утре? Утре. Сакаш да ти најдам луѓе за цепење? Е, ајде, бе, како ги минеш луѓе за цепење? Без пари. Без пари? Да, бе. Луѓе за цепење? Озбилно. Како, бе, луѓе за цепење? Без пари? Од полиција имат примено млади дечки, топ се. И? И ќе му се јавиме по телефон, ќе му кажеме дека дрога има во дрвата. Ќе дојдат, ќе ги направат чепкалки за заби. Што зборуваш? Озбилно. Кај знаеш? Пролетва. Пролетва, кога требаше да се копа лозјето. Му се јавив, му реков, дрога има закопано. Дојдоа, цело го направија мас. Кај те пекнува? Немој, брат, по ребрата, жити мене. Оти ли? Данчето ме удри. Данчето те удри? Почна те тепа Данчето? Во спиењето. Како, бе, во спиењето те тепа Данчето? Абе, ти си понемирен во спиењето, знам. Значи, сакав, се немавме видено една недела. Добро. И сношти го си легнавме, сакав малце да се видите. Да се видиме. Ко ме зеде в ребра со лактото, значи уште ме боли. А стално така те мава? Не, само кога ќе му го згрешам името. Ама, како му рече? Маре. Маре? Марето ја знаеш? Марето кај мене шо е? Од првиот спрат. Абе, како не ја знам, бе, пецка, бе, исковев за Марето. Стварно? Абе, многу ми е уба, многу ми е уба. Е, брат, имаш вкус за жени. Добар си, добар си. Знаеш дека му ојдов? Да? Му ојдов. Так, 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 на врата. Излезе. Едно кучно палто, отворено цело. Абе, камен е Марето, камен. И му кажав. Му велам: „Маре, многу ми се бендисваш, многу си уба.“ И? И таа ми рече: „Ти не ми се бендисваш.“ Абе, и таа има вкус за мажи. Ајде, ајде, ајде. Ајде. Еј. На шо концерт вие бевте, бре? Шо сте, бре, вакви? Шо сте вакви? Па, се враќавме после концерт низ парк со Надето. И не начекаја мањаци, не силоваја мене и Данчето. Тебе и Данчето? Не. А Надето? А Надето? Абе, ја знаеш какво е Надето. Ко ќе речи не, не. Стварно тежок инает има. Тешко на кого? А.